Очекувам народот да ја поддржи иницијативата за проекти, за нови работни места. Очекувам она што беше шпекулација, интервенција, начинот на кој што граѓаните беа убедувани дека ќе дојдел животот, денеска да биде санкционирано. Убеден сум дека во Битола граѓаните се еснафи луѓе, домаќини, знаат да размислат и убеден сум дека ќе ја поддржат иницијативата која што ја спомнав. Тоа значи дека локалната самоуправа која што досега работевме во општина Битола, трасираше многу исклучително значајни проекти, како што е индустриската зона Жабени, инвестиции, веќе имаме потпишано неколку договори за нови инвестиции, касарната, влезовите во градот, она што значи инфраструктура и така натаму, сето тоа кое што е веќе трасирано, очекувам идниот градоначалник, идната локална самоуправа максимално да го поддржи и се разбира, доколку има креативност и начин да направи нови проекти со кои што исто така ќе направи услови за развој на нашата општина. Денеска очекувам демократијата да победи, граѓаните масовно да излезат и да го дадат гласот за она опција за која што ќе ценат дека ќе донесе развој на општина Битола.